Доста трпевме 50 години диктатура и закани. Сега е дојдено времето јасно и гласно да покажеме дека сме Македонци и дека имаме право да го изучуваме македонскиот мајчин јазик. Со овие зборови се обрати на завршниот митинг носителот на кандидатската листа за округот на Корча од Македонската алијанса за европска интеграција, Валентина Нестор. Денеска во Албанија е изборен молк. Утре Македонците во Албанија имаат право на парламентарните избори да изберат Македонец пратеник во албанскиот парламент. Доста трпевме 50 години диктатура, кога се плашевме да прозбориме македонски, а сега, во 21-виот век, не е време да се плашиме од зборот македонски, од нашиот идентитет, а нашиот идентитет е Македонец. Ние сме Македонци. Наша Мала Преспа, Врбник се чисто етнички македонски подрачја. И затоа овде, во овие подрачја, нема место за албанска партија. Патот на секој Македонец, местото на секој Македонец е во Македонска алијанса. Зашто само со засилување на нашата македонска партија ние сите можеме да постигнеме повеќе работни места, повеќе наши права и се може да се постигне само со засилување на нашата партија. В недела да не дозволиме Албанците да ни ја кројат нашата судбина. Да не дозволиме нашите гласови да одат за албанска партија, да се обединиме под Македонската алијанса за нашата иднина, за подобра иднина, рече Нестор пред насобраните граѓани на плоштадот Гоце Делчев во Пустец. А не дозволуваме Албанците да ја кројат нашата судбина. Тој кој што е вистински Македонец нема да го дозволи и да го прифати тоа. Зашто нашето место, местото на секој од вас е во Македонската партија. Ова не е моја партија. Ова не е партија на Едмон Темелко. Ова е партија на сите вас, на секој Македонец. На завршниот митинг на партијата се обрати и лидерот на Македонската алијанса за европска интеграција, Едмон Темелко. Според него, само со Македонец во албанскиот парламент, Македонците ќе бидат позастапени во државните институции. Ќе се дозволи изучување на македонскиот јазик во регионите во кои има Македонци. Ќе се добијат основните човекови и граѓански права. Македонската алијанса за европска интеграција учествува втор пат на парламентарни избори во Албанија. На овие избори Македонската алијанса има 86 кандидати за пратеници во сите 12 региони во Албанија.